Още едно коло останало за да се затвори сезоната во третата македонска фудбалска лига Исток. А не едно коло до крајот останало и дилемата кој ќе игра Бараш за втората лига. Вардарски лидер на табелата со 34 бодови на своето конто, а пак Слоговиница која лан играше во втората лига е втора на табелата со 2 бода помалку, односно 32. На 12 мај кога ќе се одигра последното коло, екипата на Вардарски ќе гостува кај Карбинци, каде ќе се соочат двете екипи во обид за трите бодови. Карбинци ќе мора да ги освои трите бодови со цел да не испадне од лигата, а пак Вардарски сака 3 бода за да игра Бараш за втора лига. Слога Виница во последното коло ќе гостува во Берова кај Малеш, каде ќе мора да победи и да ги освои трите бодови, а Малеш и со бод би бил задоволен и да стави печат на обстанокот. Дефинитивно последното коло ќе биде најнеизвестно во трката кој да го освои првото место за да биде шампион во трета лига Исток и да игра Бараш за втора лига, каде преку ждрепката можен противник ќе биде еден од останатите 4 третолигашки шампиони и второлигашот кој ќе заврши на 14-тото место.